Нови паркинг површини добива населбата Сењак во Штип. Станува збор за простор на кој претходно се наоѓале лимени гаражи. Со нивно отстранување просторот е рационално искористен, со што жителите ќе добијат и нови паркинг места, уреден простор, но и место кое ќе можат да го користат пред стамбените згради. За ова општината издвои нешто повеќе од 2 милиони денари. Се работи на асфалтирање на паркинг површина која што ја оформивме откако претходно се отстранија одредени лимени гаражи и еве една запоставена површина која што се наоѓаше помеѓу околните стамбени згради. Истата рационално е искористена со тоа што е испланирано местото за повеќе паркинг позиции, за соодветна содржина за поставување на урбана опрема, со цел жителите од овие стамбени згради да имаат можност оваа локација да ја користат през своите влезови, през своите стамбени згради, како место за релаксација и рекреација. Потребата се јави најповеќе не само за жителите од овие околни згради, туку и пред се за наставниците кои што работат во Основното училиште Димитар Влаков и за родителите кои што бараа до нас како локална самоуправа да обезбедиме повеќе паркинг места во населбата Сењак, веднаш до Основното училиште Димитар Влаков. Во наредниот период ќе се работи на останати локации во Штип, ќе се прават планови за уредување и согласно истите етапно ќе се отстрануваат лимените гаражи кои се поставени на јавна површина. Сите лимени гаражи кои што се наоѓаат на јавна површина и онаму каде што во даден момент ќе се одвиваат одредени активности, добиваат известување за да бидат отстранети. Етапно работиме. Секаде онаму каде што има планирано одредена содржина, било тоа да се паркинг површини, зелена површина или соодветна урбана опрема која што треба да биде поставена, претходно се известуваат сопствениците на овие времени објекти и лимени гаражи да бидат отстранети со цел да се реализира планот. Така да етапно секаде онаму каде што на јавна површина се планира урбанизација, најпрво се врши отстранување на овие објекти. Јорданов посочи дека остануваат уште неколку локации кои треба да бидат уредени и асфалтирани во наредниот период. Ќе се работи, истакна тој, се додека дозволуваат временските услови.